имаме недостаток од чувство на припадност и заради тоа влезовите на зградите, просторите пред зградите се најзапоставени, а дома ние си чистиме. Јас сум Сара Симоска, архитект. Мелеем го основавме најпрво како студенти со идеја да создадеме простор за студентите каде што можат да се изразат за јавните простори во нивниот град. Една од локациите е Порта Буњаковец, значи, кај тоа е малиот триаголен плоштад пред дискотеката Балет. Тој простор би му дала некоја социјална активност, место повеќе за седење, осветлување навечер и слично. Потоа паркот Форум, на кој што веќе поставивме една инсталација, меѓутоа, за нешто постојано би ставила клупи, некои интерактивни дизајни каде што и деца може да се качуваат, и родители да седат, повозрасни луѓе да разговараат, значи подинамична урбана опрема. Како трет би ја спомнала Универзитетската библиотека. Сметам дека може многу да се збогати со разни работилници кои што ќе се одржуваат внатре, можеби некој coworking space во клупите кои што таму постојат. Јас сум Маја Лозановска, по струка сум економист на департмани бизнис. Систем кој што од мали ги учи да е срамота да се праша прашање, дека учителот е тој што знае се, и тоа исто на факултет постои како една тензија, така што ние сакаме на нашите работилници да им дадеме една слобода. Пораката до младите да не се обесхрабруваат ако некогаш се чувствуваат дека не се слушнати од институциите и да продолжат со своите идеи, со желбите и да си ги бараат сите работи кои што им недостигаат во градот, а до институциите да не ги сваќаат толку лично и навредливо критиките или било какви коментари и слично кои што пристигаат до нив, туку да ги сфатат како проблем кој што треба да се реши и едноставно посочена проблематика на која што треба они да работат и да дадат максимум за да ги задоволат барањата на своите граѓани.